Прилеп ова лето доби уште една атракција, која привлекува стотици посетители од градот и околните места. Малото езеро со тиркизна боја сместено во напуштениот рудник за мермер на целото Беловодица. Е вистинска атрактивна дестинација за разладување на голем број млади. Поради пейсажот околу езерото, кој заедно со овие масивни мермерни блокови, е на вистина уникатна гледка. Езерото го добива името Прилепско Памукале. Прилепското Памукале или Мермерното езеро, како што го нарекуваат овој напуштен рудник, представува вистинска атракција ова лето за прилепчани. Особено во викенд, тука има и по стотина посетители кои што се разладуваат во овие летни горештини. Според кажувањата на посетителите кои ги затекнавме тука, езерото настанало пред околу 3 години, кога во рудникот за мермер се појавиле подземни води, чие извирање никако не можело да биде стопирано, што било и причина за напуштање на рудникот. Езерото е широко околу 100 метри, а длабоко било околу 40. Посетителите не беа многу расположени за изјави, но сепак најдовме двајца кои сакаа своето искуство од посетата тука да го споделат со нас. Почесто доаѓаме со друштво, место го откривме од лани и скоро секој викенд сме тука. Место е навистина добро и чисто. Уште еден, како да го наречам, нова прилепска атракција ни ова. И посакувам да се зголеми број на посетители на ова место и да се свеста малце луѓето да не се фрла отпадоци, да остане чисто како што е така. Колку доаѓаат луѓе тука? Па прилично многу доаѓаат. Зна во викенди, сабота, недела на пример, кога ќе не се на работа луѓето да биде во поголем број тука. Дека доаѓам многу често. Па не знам дека многу во место. Би требало секој да го посети. Па не знам, на секој му препорачувам да дојде и да го види. Доаѓате со друштво или? Со друштво. Кога го откривте ова место и кој ви каже? На прпат. Ви кажа некој или? Да. Како се чувствувате тука? Каква е водата? Малку е интересен пределот? Па, интересен е малце, но е многу убаво. До езерото се стигнува кога од регионалниот пат, Прилеп Скопје, на планинскиот премин Плетвар, ќе се исклучите кон селото Беловодица. Од таму па се до езерото ве води неасфалтиран тампониран пат долг околу 6 километри. Доколку се одлучите да дојдете тука, поради не толку добриот пат, сепак ви препорачуваме да користите теренско возило. Езерото по се изгледа ќе стане уште поголема атракција и секој ден ќе биде се попосетено. Токму затоа може би е потребно да се воведе некаков ред или контрола од надлежните, за да не дојде до несакани последици, затоа што сепак се работи за терен кој што е тешко пристапен и се наоѓа на околу 20 км од Прилеп.